И ова е уште еден факт дека навистина во Република Македонија хаосот ја надвладеа правдата. Шверцерството ја надвладеа легислативата. Предизборните ветувања и ефтините маркетиншки трикови ги надминаа и интересите на граѓаните на Република Македонија. Како дојдовме до ова предлог законско решение? За волја на вистината, јас сум прилепчанец, второ сум професор по македонски јазик, може би имам нешто што навистина ме тангира со овој закон, и пред 3-4 месеци пред да почне кампањата за парламентарните избори, под градскиот часовник во Прилеп, за кој што морам да напомнам, и ние сме мешана етничка средина во која што живеат турци, во која што живеат бошњаци, во која што живеат роми и најмалку припадници на втората по големина етничка заедница во Република Македонија, сегашниот мандатар, а тогаш претседател на Социјалдемократскиот сојуз, гордо истакна дека нема ништо лошо во музичкото училиште во Прилеп да се учи албански јазик. И тоа е добро. Секој има право на размислување. 2 милиони жители, 2 милиони различни поимања на оваа изјава. Мислејќи дека е избрзана изјавата, сгрешено местото, испреплетена или пак дека е лампсус лингва, моите колеги од Социјалдемократскиот сојуз, кои што се членови на оваа комисија, а за жал сега не се тука или кога ќе се тука се со наведната глава, направија повеќе пресконференции да не убедат дека погрешно го толкуваме тоа што го кажувавме ние на пресконференции. Нема да е така и законот нема да важи конкретно за Прилеп.